Време е за настаните на денот. Уште една мерка од ИПАРТ програмата, Шведско-Македонско пријателство. Останете со нас за да видите зашто станува збор. Почнуваме по рекламите. ИГМ Джумајлија произведува од сите видови на керамички производи, по европски стандарди и сертификати за квалитет. Вршиме превоз до купувачот. Купувајте македонски производи, искористете го летниот попуст, изберете квалитет по пониски цени. ИГМ Джумајлија. Нова финансиска поддршка за земјоделците и фармерите наменета за инвестиции на земјоделските стопанства. Целта на ИПАРТ програмата е преку соодветни мерки за поддршка на земјоделството и руралниот развој да се подобри конкурентноста на земјоделското производство и земјоделско-прехранбениот сектор преку нивно усогласување со стандардите на Европската унија и постигнување одржлива животна средина и социоекономски развој на руралните средини преку поттикнување на економска активност и изголемување на можностите за вработување. Испадна јавниот повик 02/2014 од ИПАРТ програмата, односно ИПА фондовите, кои ќе трае до 10 декември 2014 година. Сите, значи, заинтересирани лица кои што сакаат да аплицираат по ИПАРТ програмата, може да дојдат тука во нашата канцеларија на Агенцијата за поттикнување и развој на земјоделие, Свети Николе, работна единица Свети Николе. Да дојдат, значи, да им дадеме материјали и целокупната поддршка во изготвување, значи, на целокупната документација. Од деловни планови, значи, прибирање на понуди, подполнување на барањето до, значи, сместување на самата документација во коверти да испратиме до платежната агенција, односно Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. Можат да аплицираат по трите, фармерите може да аплицираат по трите мерки, значи мерка 101 инвестиции на земјоделски стопанства со цел нивно преструктурирање, значи приближување кон европската за достигнување на стандардите на Европската унија, мерка 103 инвестиции и преработка, инвестиции за преработка и маркетинг на земјоделските и рибните, значи производи со нивно преструктурирање и надградба и доближување на или до стандардите на Европската унија и мерка 302 диверзификација и развој на руралните економски, значи, активности. Целокупно, значи, сите информации можат да дојдат кај нас во работната единица во Свети Николе, фармерите да ги добијат. Најинтересна, значи, моментално мерка ќе биде по нашите согледувања од претходните јавни повици, ќе биде мерка 101. За некој ќе биде и мерка 103, меѓутоа со оглед, нели, на структурата на фармерите и на земјоделските стопанства тука кај нас во општина Свети Николе, најпозната е мерката 101 од ИПАРТ програмата. Може да аплицираат, значи, сите регистрирани земјоделци, односно фармери со дополнителна дејност, сите они кои што ќе ги исполнат условите кои што ни ги налага, значи, самата програма. Условите, значи, се малку пошироки. Еден од условите, значи, треба, односно треба пред се што треба да направат, да дојдат кај нас, да им дадеме кои документи треба да ги приберат. Значи, треба да видиме за што сакат да аплицираат самите земјоделци, па дали може да аплицираат. Еден од условите кои што треба да го исполнат е самата инвестиција. По мерка 101, значи, треба да изнесува минимум 2.500 евра инвестицијата. Значи, од 2.500 евра па нагоре. Инвестиција под 2.500 евра, значи, не може, не ја фаќа во ИПАРТ програмата. Година низ година, пријателството помеѓу Шведска и Македонија станува се поголемо. Нашиот сограѓанин Видан Насков и покрај тоа што живее и работи во Шведска, сепак далечината во ниједен случај не е пречка често да не посетува. Видан секоја година својот летен одмор го поминува во Македонија, односно во Свети Николе. Но тој заедно со своите пријатели и колеги од Шведска не посетува и работно во текот на годината. Неговата љубов кон спортот, а пред се пријателството и почитта кон луѓето со кои
кој го поминал половина од својот живот овде во Свети Николе, како што кажува и самиот, и гледајќи ги децата како со љубов спортуваат и покрај не толку добрите услови, тој несебично им помага во делот на спортската облека. Неговата хуманост ја искажува токму на овој начин, донирајќи им секоја година спортска опрема на фудбалскиот клуб Овчеполе и ракометниот клуб Овчеполе. Официјалната посета кај градоначалникот на представникот шведската амбасада заедно со нашите пријатели од Шведска беше само еден знак дека постои можност ова долгогодишно пријателство и оваа соработка да ја кренеме на повисоко ниво. Разговорите кои се водеа во текот на посетата беа од голема корист за двете страни. Идејата за руралниот туризам што градоначалникот ја предложи не ја остави рамнодушна ниту представничката од шведската амбасада. Очигледно е дека од оваа соработка и двете држави ќе имат бенефит. Покрај помошта во спортот, Видан е подготвен на Свети Николе да му помогне и во другите области. Неговата желба е Свети Николе да биде место каде секој ќе посака да дојде, а потоа со воодушевување ќе раскажува за него. Цилј ове посете е да се посети омладинска друштва, да им се даднемо спонзорство, да могуче да се баве спортом. И циљ нам е да усавршимо нашу сарадњу и да са општином Светом Николе успоставимо сарадњу и са шведском амбасадом, да овај нашу сарадњу буде још на већем нивоу и да покушамо да створимо боље услове за живот и за све остало. Са градоначалником Светом Николе договор је био сваке године се сусрећемо и покушавамо корак по корак да направимо сарадњу. Međutim, nije jednostavno ta saradnja da se napravi na većem političkom nivou. Mi idemo svake godine naprijed. Sad jako je bitno da opština Svetog Nikole i gradonačelnik nam daje velike mogućnosti za razvoj ovdje, da pokušamo naše ideje zajedno sa gradonačelnikom i njegovim idejama da usavršimo ovu saradnju, da bude na većem nivou. Sad normalno mora da kažem da imamo isto pomoć od Ruskog univerziteta, što nam isto daje mogućnost za razvoj. Tako, u prvom redu gradonačelnik Svetog Nikole i Ruski univerzitet vam daje mogućnost za razvoj, da se povežemo. Ove godine donio sam na Sveti Nikole, koji svake godine, fudbalske lopte za omladinsko društvo, dresovi za A ekipu i dresovi za naš pobratimljeni grad Čičevac. U Srbiji su isto dat. Pošto je to jako bitan saradnja između Čičevca i cilj naše saradnje Sveti Nikola i sa Švedskom je da pokušamo da postavimo takvu saradnju kao što je Aleksandar Stojanov uspostavio sa Čičevcem. Da, i jako je bitno, donijeli smo sponzorstvo za izvedničko društvo, za renoviranje, da se napravi jedan društvo za slobodne aktivnosti gdje omladinci mogu da dođu, da se ne budu... Jer u današnje vrijeme i u Švedskoj i u svim tim državama i u Makedoniji ima veliki problema sa drogom. Da se pokušava da djeca dođu u ta slobodna društva i da se tu susreću, da piju sokove i da imaju slobodne aktivnosti, da igraju bilijar. To je ideja od Aleksandra Stojanova. A, Ulf Tuš, je to? Ulf Tuš. Funkcija še? Vilken funkcion du har? De tänker, jag har redan sagt det. Ja, i skolan är det ju... Ja, i skolan säger jag här. Att jobba med barn som har lite svårt. Yes. Ja, och funktionen, och som räcker, radi sa djecom sa specijalnim potrebama, što ima... Ja, jag tycker att det är ganska fint där, fast det finns ju saker och ting som kan göras bättre, om man säger så. Att man måste framåt med samhället lite grann. Puno je utisak, je lijep, men imaju stvari što moraju da se povećaju na većem nivou i zato smo mi ovdje da pokušamo to da napravimo. Meni je posebno drago što je danas imam gosti kako i prethodnata godina od našite prijatelje od Kraljevstva Švedske, od Elšesvik. 14 godini traje ova sorabotka. Posebno mi je drago što danas imam predstavnike od Švedskata ambasada. Minata godina zbruvavme da ih podignemo nivoto na sorabotka. Započnuvame se ono što je dogovoreno da ga podignemo nivoto na sorabotka. Dobri se ovije donaciji, dobra je ova pomoć koja dođe od tamo. Međutoha nije celime da ga ušte povijek prodlobočime соработката и пријателството и се разбира да го постигнеме она што е оно што заложено на двете страни, значи да можеме што потесно да соработуваме со представниците на локалната самоуправа таму, а се надевам дека преку
шведската амбасада, ова сето ќе го реализираме во текот на 2015 година и дека оние проекти на кои што сакаме да соработуваме успешно ќе се реализираат. Е јатебра, е јатебра по мене. Том тека ум. Муно се добро осеќа и они како да кажем на шведском, они их воле пуно. И добро се и примле и супер се осеќа во фамилијама. Он се ерундикиром да е воле, значи како се Your name? Vendela Bergman. Vendela Bergman. Ученичка што е? Ученичка иде во моја школа, она. Јас сум е наставник во школа. Ја мој јатебра. Тоа е јатефин фамилија. Од овој јатебра. Бра. Супер се осеќа, јако фина фамилија. Шта да кажем? Први 100%. Супер се осеќа. Во хетер до сега. Sanna Persson. Sanna Persson. Измените на Законот за технолошко-индустријски развојни зони се прават за да се зголеми интересот и да им се излезе во пресрет на инвеститорите. Има инвеститори кои сакаат да управуваат со зоните, да земат една или друга зона или да формираат зона на локација која не постои. Честопати за да обезбедат и финансирање потребно е да им покажат на своите инвеститори и банки дека поседуваат собственост врз земјата. Токму поради ова ќе има одредени критериуми за оние што ќе бидат заинтересирани. Измените на Законот за технолошко-индустријски развојни зони се на дневен ред на денешната седница на Собраниската комисија за економски прашања. Овде завршуваме со информативниот блок во продолжение спортот. Останете со нас. Еве што одвоивме од спортот. Вардар се засели со Црногорецот Вујачик. Работнички со Euromilk, Вардар со Ренова. Милан ги сака Иско и Илјара Менди на позајмица. Почнуваме веднаш. Црногорскиот интернационалец Ристо Вујачик е нов член на екипата на Вардар, откако дефинитивно беа договорени условите за трансфер во таборот на Црвено-Црните. Мора да се напомене дека Вујачик нема да се пресели во таборот на македонскиот вице-првак, туку во редовите на вториот тим на Вардарци, кој е воден од страна на Пепи Манасков. Лидерот во шампионатот, екипата на Вардар, ке се соочи со Ренова во четврт финалето од Купот на Македонија, одлучи денешната ждрепка во просториите на ФФМ. Од останатите прволигаши, работнички ке се сретне со Euromilk ГЛ, додека Хоризонт Турново ке игра против Дрита. Тетек за противник ја доби екипата на Кожов. Италијанскиот калчо лигаш Милан ќе се обиде во зимскиот природен рок да се договори со Реал Мадрид за двајца фудбалери на кралскиот клуб, кој посакува да ги доведе на Сан Сиро. Како позаемени играчи, се работи за Иско и за Илјара Менди, двајцата повремени шпански репрезентативци, кои не се стратери во составот на Карло Анчелоти. Токму затоа, раководството на росонерите се надева дека ќе добие позитивен одговор за да ги доведе како засилување на одреден период. Повеќе информации од спортот и од другите актуелности може да прочитате на нашиот сајт tvsvet.com.mk. За крај проследете временската. Денес имаме променливо облачно време со сончеви периоди. Ке дува слаб до умерен ветер од променлив правец. Максималната температура ќе се движи од 10 до 16 степени. До четврток има појава на слаба утринска магла по котлините, а во јужните делови може не и слаб локален дожд. И овде завршуваме. Јас ви благодарам за вниманието. Пријатно.